Почитувани, Скопје повторно смрди. Додека градоначалникот Петре Шилегов организира комични настани во кои ја промовира својата неработа, Скопје се гуши во нечист воздух. Воздухот во Скопје е загаден 40 пати над нормалата. Тоа го прави Скопје најзагаден град во Европа. Загаденоста на воздухот од далеку ги надминува европските мерења. А според истражувањата на Европската агенција за животна средина, Македонија е земја каде ситуацијата со загаденоста на воздухот е најалармантна. Мерната станица во Ѓорче Петров, во текот на вчерашниот ден, во периодот од 6 до 7 часот изутрина и од 9 до 10 часот предпладнето, покажуваше дека вредноста на канцерогените PM10 честички изнесува неверојатни 1999 микрограми на метар кубен, по што мерната станица е исклучена. PM10 честички во износ од 1999 микрограми на метар кубен се 40 пати над нормалата. Ова не е лошо. Ова е алармантно и на сето ова не гледаме никакви мерки од градските власти. Помина повеќе од една година од мандатот на градоначалникот Петре Шилегов и повеќе од една година од ветувањата за решавање на проблемот со загадениот воздух, веднаш откако СДСМ ќе ја преземе локалната власт. Шилегов дојде на власт, а воздухот не само што не е почист, туку е и позагаден. За една година Шилегов нема преземено ниту една мерка за справување со загаденоста на воздухот. Напротив, сведоци сме на објаснувања контрадикторни на предизборните ветувања и изговори дека експресно решение сега не било можно. Доколку нивото на загаденост е алармантно уште во ноември, што го очекува Скопје во декември, јануари, февруари и март? Почитувани, скопјани не смеат да ја плаќаат неодговорноста на градоначалникот Петре Шилегов.